Овој центар, преку својот сектор за ликовно-галериска дејност, повторно е организатор и домакин на уште едно издание на најстарата ликовна колонија во континуитет во земјава, но и една од најстарите на Балканот. Станува збор за меѓународната струмичка ликовна колонија, која годинава го доживува своето 58 издание. Од денес па се до 15 август, учесниците на колонијата ќе имаат можност да го покажат на дел од својот творечки сензибилитет, но и да се дружат, а гостите од другите градови и земји да ги запознаат инспиративните убавини на Струмица и нејзината околина. Тие прекрасни можности ќе ги имаат 17 ликовни творци од Украина, Србија, Бугарија и Северна Македонија. Поаѓајќи од мудрата мисла дека уметноста нема татковина, ќе се обидат на најдобар можен начин да покажат дека се разбираат со универзалниот јазик на уметноста. Убеден сум дека нивниот творечки ангажман ќе го потврди високото реноме на меѓународната струмичка ликовна колонија како една од најдобрите и најрепрезентативните културни содржини во Струмица, но и во сеткупниот културен живот на нашата татковина. На тој начин, огромниот ликовен фонд на дела, создадени на колонијата во изминатите 57 години, која броји околу 2700 во различни ликовни дисциплини, годинава ќе се зголеми барем за уште 40 нови уметнички продукти. Тоа е огромно и бесценето богатство со кое сите треба да се гордееме. Дел од тоа богатство се избраните дела од збирката на колонијата, кои вечерва се на показ пред сите нас и пред сета домашна и меѓународна културна јавност. Особено ме радува што сево се случува во времето кога нашиот град ја живее убавата приказна наречена Струмица, град на културата за 2021 година. Посакувајќи им на учесниците плодни 10 творечки денови под жешкото августовско струмичко небо, 58-та меѓународна струмичка ликовна колонија ја прогласувам за отворена.